Здраво, јас сум Марија Кушовска, учам во Словното училиште Коле Канески во Буково. Омилена песна? Македонско девојче. Омилен пејач или пејачка? Сузана Гавазова. Омилено хоби? Читање книга и цртање. Омилен предмет и најтежок предмет на училиште? Омилен предмет ми е македонски и ликовно. Крофна или јаболко? Јаболко. Лето или зима? Лето. Планина или езеро? Езеро. Омилена игра и омилено место за игра? Омилена игра ми е одвојка, омилено место за играње ми е парк. Омилено животно? Куче. Омилена книга? Басни од Езоп. Омилен цртан или филм? Сказните на Биби. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? На станвичка.